Дејноста на светите Климент и Наум придонела да се создаде ново културно и духовно интегративно јадро на македонците, кое освен традиционалното околу Солун, започнало се повеќе да гравитира околу Охридските краишта. Високообразовниот кадар, произлезен од Охридската книжевна школа, станал основа за издигнување на македонската елита, која постепено започнала да пројавува нови пројави за посебно политичко, културно и религијско самоорганизирање во Македонија, независно од Бугарија и од Византија. Овој процес се здобил со тенденции за независна политичка, религијска и културна репрезентација на пошироките интереси на македонското население. Било прашање на време само кога ваквите тенденции ќе резултираат со создавање на нова држава во Македонија, која водена од непобедливиот по сила Самуил ќе биде издигната во моќно царство кое половина век ќе доминира на поголем дел од Балканот. Поволниот амбиент за реализација на културните, социјалните и духовните тенденции на македонското население бил создаден по смртта на бугарскиот цар Петар во 969 година, што сериозно ја разнишала бугарската власт во Македонија. На тоа му претходеле неколкугодишни интензивни византиско-бугарски воени пресметки во кои била инволвирана и Киевска Русија. Византискиот император Никифор II преку подкуп го издействувал нападот на рускиот кнез Свјатослав на Бугарија. По разбивањето на бугарската војска летото 968 година, Свјатослав ја обезбедил контролата на просторот на Долен Дунав и соочен со присуството на моќниот руски непријател на своја територија, Петар бил принуден да бара мир и да ги прифати строгите услови на Византија, кои предвидувале разрешување на Петар и негова замена со синот Борис. Петар се повлекол во манастир, каде во јануари 969 година го затекнала смртта. Комплексната воено-политичка состојба во која се нашла Бугарија по смртта на Петар била искористена од страна на синовите на кнезот Никола, комитопулите Давид, Мојсеј, Арон и Самуил, за мобилизирање на населението во Македонија. Комитопулите застанале начело на востанието против бугарската власт во 969 година, кое резултирало со создавање посебна и независна средновековна држава во Македонија. Горе комета го палеше вселенскиот етар, додека долу комитот со оган го пустошеше западот. Таа звезда, предзнак на сегашната темнина, беше совладана од утринската звезда, а тој, комитот, беше запален со залезот на Никифор. Овој страотен виор, создаден од злиот дух, се потпали. Каде е страшниот глас на твојата сила, водачу на непобедливиот Рим? Императоре по природата твоја, победоносен, подигни се малку од гробот. Рикни лаву и научи ги лисиците да се повлечат во дупките. Јован Геометар за комитопулот. Поемата на Јован Геометар илустративно го прикажува востанието во Македонија кое се случило во време на заоѓањето на императорот Никифор, односно неговата смрт која настапила во декември 969 година. Во поемата воедно се упатува на моќното воздигнување на комитопулот Самуил, а со тоа и на новата држава во Македонија. Византискиот двор веднаш се мобилизирал, испраќајќи ги синовите на бугарскиот цар Борис, Роман и Борис II, со задача да го спречат на тамошното напредување на комитополите. Борис II и Роман всушност се наоѓале во заточениство во Византија и делувале како своевидни марионети на византискиот двор. Всушност, тоа што Никифор се обидел да го постигне било оневозможувањето на отворање на нов фронт во Македонија во време кога паралелно со справувањето со Бугарија и растечките апетити на русите на Балканот, Византија била принудена да се ангажира и во средувањето на внатрешните немири. Ваквата постапка на Византија упатува на широките размери, кои за кратко време ги придобило востанието во Македонија, што ги загрозувало не само бугарските, туку и византиските интереси. Мисијата на Борис и Роман имала неуспешен карактер, а за тоа придонел и обновениот продор на русите во Бугарија есента 969 година, што резултирало со воспоставување на руска хегемонија во северните бугарски области. Борис II, кој останал титуларен владетел во престолнината Преслав, бил принуден да го прифати руското суверенство. Византија, која не го антиципирала ваквиот развој на настаните, безуспешно се обидувала повторно да ги придобие Борис и Роман преку понудата за воспоставување династички бракови. Смртта на Никифор во декември
1969 година дополнително ги усложнило византиско-бугарските односи. Од друга страна, ослабената бугарска држава истовремено притисната и од Византија и од Русија немала капацитет да го спречи воспоставувањето и етаблирањето на новиот државен субјект во Македонија. Ваквата состојба била искористена од комитопулите за зајакнување на државата. Јадрото на новиот политички ентитет го сочинувала поранешната Склавинија, Берзитија со силно гравитирање кон Охридско-преспанските области. Тоа бил регионот каде што претходно биле концентрирани дејноста на светите Климент и Наум, како и богомилското движење, а тоа воедно биле и областите со кои најверојатно управувал комитот Никола. По отфрлањето на бугарската власт на овој македонски простор, комитопулите воспоставиле организирана воено-политичка и црковна власт, со што биле задоволени неопходните функционални елементи на новата држава во Македонија. Брзата консолидација на власта на комитопулите во југозападна Македонија имплицира дека тие во улога на нова владеачка елита наидувале на широка поддршка кај македонското население. Незасегнатоста на Македонија од воените действија била искористена од комитопулите за релативно брзо воспоставување на стабилна административна управа. Тие рамноправно раководеле со државата. При воспоставувањето на власта, комитопулите сигурно се подпиране на елитата произлезена од Охридската книжевна школа, како и онаа која своевремено била истисната од бугарската власт или пак во меѓувреме ја трансферирала лојалноста. Градот Преспа, кој се наоѓал на островот Ахил во Мала Преспа, бил промовиран во седиште на македонската држава, кое било определено и за седиште на независна црква. Со тоа, за релативно кратко време, во Македонија се етаблирала новата политичка и црковна елита, со што биле задоволени главните компоненти на државноста. Македонската држава ја продолжила екзистенцијата и по ликвидирањето на Бугарското царство во 971 година од страна на Византија, што било проследено со симнувањето на царските обележја на Борис II. На тамошното обстојување на новата македонска држава било толерирано од страна на Византија, што упатува на веројатноста од постигнување на соодветен договор на комитопулите со византискиот двор. Молчењето на византиските автори за состојбите во Македонија по 969 година само ја потврдуваат ваквата реконструкција со оглед на штетата која обелоденувањето на договорот би ја причинила за имиџот на Византија. Тоа посебно се однесувало на нарушувањето на победничката слика за Јован I Цимиски 969-976 година, толку грижливо изградена од страна на византиските автори. Евидентно е дека настаните во Македонија и формирањето на новата држава во никој случај не смееле да го засенат триумфалното влегување на Јован Цимиски во Константинопол во 971 година како победник над русите и ликвидатор на бугарската држава. Формализирањето на односите на комитопулите со византискиот двор преку склучувањето на соодветен договор го овозможило независното делување на новата држава во Македонија, управувана од комитопулите. Несомнено, Византија се задоволила со успехот во ликвидирањето на бугарската држава, одложувајќи го справувањето со новиот политички ентитет на комитопулите во Македонија. Потврда за ваквата констатација е ангажманот на Византија од 971 година, фокусиран кон утврдувањето на одбраната кај планината Хемус и Долен Дунав, кој ја исклучува територијата на југозападна Македонија. Ескоријалниот тактикон, составен во периодот 971 до 975 година, кој представува официјален регистер на византиската воена хиерархија во пограничните територии, покажува дека во воено-организацијска смисла Византија се погрижила да ја утврди власта во областите меѓу Хемос и Долен Дунав, во Тракија, како и во Јужна и Југоисточна Македонија и Јадранското крајбрежје. Во однос на Македонија, со воено-административната реорганизација на Византија бил опфатен стратегискиот појас помеѓу реката Стримон и Места, каде била формирана темата Нов Стримон, преку нејзиното издвојување од темата Стримон, како и областите северозападно од Солун, кои ги покривале новоформираната тема Друговитија, како и темите Бероја, односно Староверија, и Едеса, Воден, со седишта на стратезите лоцирани во истоимените македонски градови.
Концентрацијата на византиската воена организација во северозападните области околу Солун несомнено била поврзана со поефикасното обезбедување на копнените рути кои ги поврзувале овие територии со јадрото на новата македонска држава, кое било концентрирано околу Преспа. Тоа представува дополнителен индикатор за намерата на Византија поуспешно воено да се позиционира, што имплицира пак постоење на договор за формално разграничување на териториите кои биле под контрола на византискиот двор од една и на комитополите од друга страна. Всушност, императорот Цимиски бил принуден на дефанзивна стратегија поради граѓанската војна со Варда Склир на истокот. Меѓутоа, Византија го подценила новиот политички ентитет во Македонија, кој ги црпел посебноста, моќта и обстојбата од долговековните културно-историски традиции поврзани со македонската територија. Во отсуство на директни византиски сведоштва, единствениот извор кој дава известна светлина за развојот на состојбите во Македонија по востанието од 969 година се латинските автори. Тие ги регистрираат дипломатските контакти на двајца од комитополите при нивниот престој на дворот на германскиот император Отон I во Кведелинбург во 973 година. Нивниот престој бил искористен за меѓународна афирмација на македонската држава, што не ја исклучува и намерата за создавање своевиден антивизантиски сојуз. Ваквата дипломатска активност била комплементарна со подготовките на комитополите за планираните воени походи против Византија. Значењето на дипломатската активност на комитополите дошло до израз кон крајот на 10 век, кога во напорите за меѓународното легитимирање на државата, Самуил се потпрел на Западната црква и на сојузништвата со западните европски земји. Во услови на значителна консолидација на државата, комитополите ја искористиле смртта на Јован Цимиски во 976 година за отфрлање на договорот со Византија. Поводот за формалното отврлање на договорот и обновувањето на воените акции бил изнајден во смртта на Цимиски. Скилица констатира дека комитополите се кренале на востанието веднаш по Цимискијавата смрт во 976 година и овие акции несомнено биле подолго време подготвувани, што резултирало со максимален ефект. За мошне кратко време, комитополите го прошириле територијалниот опсег на државата кон Јужна Македонија. И токму продорот на териториите кои дотогаш биле под византиска власт, го навеле Скилица да ги окарактеризира акциите на комитополите како востание или одметништво од Византија. Во реалноста, востанието не представувало ништо друго, туку отфрлање на договорот чие што действие за комитополите завршило со смртта на Цимиски, а што било проследено со територијално проширување на македонската држава. Истата 976 година следел и неуспешниот обид на детронизираниот бугарски цар Борис II и неговиот брат Роман по наводното бегство од византискиот двор да ја оспорат власта на комитополите. Борис II, ѓоамити, случајно загинал, додека Роман морал да се задоволи со релативно ниската политичка функција што му ја довериле комитополите. Роман секако бил погодна личност за комитополите од аспект на неговото искористување за подоснежните експанзионистички планови при освојувањето на бугарските територии. Тоа представувало своевидно копирање на византиската политика во искористувањето на некогашните представници на бугарското царско семејство, но не подразбирало и намера за повикување на бугарските традиции во легитимирањето на неприкосновената позиција на комитополите во Македонија. Годината 976 се покажала трагична за семејството на комитополите. Давид несреќно загинал во близина на Преспа во пресметката со Влас и скитници, додека Мојсеј загинал во судирот со византијците при опсадата на Серес. Во 976 година или во 987-88 година следел меѓудинестичкиот судир помеѓу Самуил и Арон, испровоциран од Ароновото приклонување кон Византија за преземање на раководната власт во државата. Меѓудинастичкиот судар бил проследен со ликвидација на целото Ароново семејство, освен неговиот син Јован Владислав, кој бил поштеден по заложба на Самуиловиот син Гаврило Радомир. Иронично, ваквата благородна постапка на Гаврило Радомир подоцна ќе го чини неговиот живот и тоа лично од рацете на Јован Владислав. Станувајќи единствен владетел, Самуил мошне брзо станал символ на моќта на македонската држава. И за само 2 децении тој ќе успее да ја претвори државата во ново, многу моќно царство на Балканот, на кое единствено ќе може да му парира Византија.
Тоа ќе го испровоцира жестокиот судир на Самуил со византискиот император Василий II, кој ќе добие легендарни димензии. Самуил во византиските извори е представен како воинствен човек кој никогаш не знаел да мирува. Тој ја засновал моќта на државата врз основа на изградената мрежа на тврдини кои представувале и средиште на поголема област. Со нив управувале блиски луѓе на Самуил, како и личности со претходно стекнат авторитет меѓу населението. На тој начин постепено се етаблирала новата македонска елита, која заедно со политичкиот и црковниот естаблишмент, концентриран во Преспа, го сочинувале костурот на македонската држава. Солидно изградениот воено-управен систем му овозможил на Самуил да започне со проширување на територијалниот опсек на државата, приоритетно фокусиран кон воспоставувањето на власта на целата територија на Македонија. Во тој контекст, сосема логично произлегувала и концентрацијата на офанзивните напади на Самуил кон југ со тенденција за завладување на пошироката околина на Солун со крајна цел за земање и на самиот град. Во рамките на обсежната воена офанзива, која главно се одвивала на македонската територија, Самуил во 985 година продрал и во Тесалија заземајќи го градот Лариса. Значителна надмоќ на Самуиловата војска го принудила стратегот на Елада за предавање на градот. Голем број семејства од Лариса и околните области на Тесалија биле преселени во внатрешноста на Македонија и биле мобилизирани како војници и користени како сојузници против Византија. Ваквата стратегија на Самуил му овозможила дополнително јакнење на воената моќ и на одбраната на државата, посебно во околината на Преспа. Од Лариса во Преспа биле пренесени и моштите на Свети Ахил, со што Самуил ја навестил интенцијата за легитимирање на независната македонска црква заснована на ранохристијанските и светоклиментовите традиции. Сето тоа било во насока на промовирање на Преспанско-Охридскиот регион во политичко, културно и религиско средиште на Балканот. Опсегот на воените активности на Самуил, кои резултирале со заземање на Лариса, го алармирале императорот Василий II да посвети посериозно внимание на новата балканска држава. По успехот во справувањето со граѓанската војна, Василий II во 986 година веднаш го презали првиот поход воден од силната желба да им се освети за стореното и во еден потек да ги отстрани. Меѓутоа Василий се излажал во неговите проценки. Неуспехот во опсадата на Сердика, денешна Софија, бил проследен со понижувачки пораз во теснецот кај Тројанова порта, кога бил запленет и самиот императорски шатор заедно со инсигниите. Лав Ѓакон, како очевидец на настаните, во детаљи ја опишува битката. Мизите, македонската војска ги нападна аромеите, византиската војска. Убија мноштво луѓе, го запленија императорскиот шатор и ја заробија целата комора. Тогаш и јас, кој оплакувајќи го опишувам ова на своја несреќа, се наоѓав таму, следејќи го мојот владател и вршејќи ја должноста на ѓакон. Преостанатата војска едва се извлече од гонењето на мизите и откако ја изгуби речиси целата коњица и багажот кој го носеше со себе, се врати во византиските предели. Лав Ѓакон, историја. Победата во првиот директен судир со Василий II била искористена за натамошно продирање на бугарска територија, што него исклучува и освојувањето на поранешната бугарска престолнина Преслав. Самуил не им посветувал поголемо значење на бугарските територии, третирајќи ги претежно од воено-стратешки контекст во функција на заштита на територијата на Македонија како државно јадрво. Во таа насока може да се објасни и стратешкиот маневар на Самуил при позиционирањето во одбраната на Сердика, бидејќи оттаму, преку планинските тесници, се отворал патот кон Македонија. Реконструкцијата на Самуиловата воено-стратегиска позиција покажува дека таа примарно била фокусирана кон заштитата на Македонија, што се манифестирало и преку приоритетната воено-политичка агенда за интегрирање на сите македонски територии, што го вклучувало и главниот македонски град Солун. Доследното придржување кон Македонија како основа на политичката и воената концепција во текот на наредните години резултирало со натамошните офанзивни кампањи на Самуил, кои биле концентрирани кон Солун. Во летото 989 година следел воениот успех со преземањето на македонските градови Верија и Сервија. Наредните 3 години до 991 година Самуил веќе имал освоено поголем дел од македонската територија, опасно приближувајќи се до градот Солун.
Губењето на позициите во зоната на стратегиските македонски градови околу Солун, како и во Тесалија, го испровоцирало новиот поход на Василий II во 991 година и пристигнувањето на Василий II во Солун било проследено со религијска процесија во оддавањето благодарност на Свети Димитрија. Со ваквата постапка, Василий II испратил символична порака до Самуил дека Византија со сите сили ќе го штити Солун. Меѓутоа, Василий II бил принуден да продолжи со дефанзивната стратегија концентрирана на утврдувањето на позициите околу Солун. Тоа ја илустрира немоќта на Василий II за посериозно воено соочување со Самуиловата војска. Повторното актуализирање на источниот проблем со арабјаните го предизвикало повлекувањето на Василий II од Македонија во 995 година. Ваквиот развој на настаните го искористил Самуил за реализирање на долго подготвуваните планови за освојување на главниот македонски град Солун. Тој претходно успеал да ја обезбеди контролата на Драч преку воспоставувањето сојузнички односи со авторитетниот водечки човек во градот Јован Хризел, кои биле формализирани со венчавката на Самуил со Хризеловата ќерка Агата. Со тоа Самуил се осигурил од евентуални византиски напади од запад, што било неопходно од аспект на плановите за преземање на посеопфатна воена акција за освојување на Солун. Изборот на воената тактика на Самуил со испраќање на мал воен одред како предводница до самите ѕидини на Солун, а пак додека главнината на војската била позиционирана во заседа, го постигнало посакуваниот резултат. Самуил ја покрена војската против Солун, а останатата војска ја распореди по скриени места и заседи и испрати еден мал одред да продре до самиот Солун. Јован Скилица, синопсис на историјата. Испратената византијска војска, која сметала на лесно справување со испратениот одред, потпаднала во заседа и во директниот судир бил ликвидиран самиот дукс на градот, Григорий Таронит, а заробен неговиот син Ашот. Непосредната загрозеност на Солун дополнително била зголемена со оглед дека во изворите е регистрирано дека дел од солунската елита била наклонета кон Самуил. Тоа сериозно го алармирало Василий II, кој итно го испратил во Солун главниот командант на војските на Западот Никифор Уран. Неговото приближување кон Солун веројатно била причина Самуил да ги пренасочи освојувањата кон Пелопонес, при тоа подложувајќи ги на опустошување Тесалија, Беотија, Атика и Коринт. Продорот на Самуил предизвикал голема паника меѓу населението на Елада и на Пелопонес, што нашло одрази и во изворните сведоштва, кои го илустрираат поголемиот страв меѓу населението. Во меѓувреме, византијската војска предводена од Никифор Уран директно се насочила во пресрет на Самуил, кој пак се враќал од успешниот поход на Пелопонес. Неочекуваниот воен маневар на Уран, со ненадејното преминување на надојената река Сперхеј во Тесалија, целосно ги затекнала Самуиловите војници на спиење. Користејќи го изненадувачкиот ефект на византиската војска, не е било тешко целосно да ја разбие македонската војска кај реката Сперхеј. Крвавиот судир се случил есента 996 година. Тоа бил прв пораз за Самуил, кој резултирал со 12.000 жртви во редовите на неговата огромна војска. И огромна војска беше убиена, бидејќи никој не се осуди, ниту да се обиде да се брани, а со длабоки рани се здобија самиот Самуил и неговиот син Радомир. Тие би биле заробени, да не лежеле измешани со мртвите како убиени, за да по папаѓањето на ноќта скришно пребегале преку планината Пинд во Македонија. Јован Скилица, синопсис на историјата. Ваквиот исход не се одразил посериозно врз моќта на македонската држава и на низината воена ефикасност. Сепак истиот довел до јакнење на византиските позиции во околината на Солун, како и во дел од Тесалија и Пелопонес. Соочувањето со концентрацијата на воената одбрана на Византија во регионот околу Солун го принудила Самуил да се откаже од плановите за освојување на овој македонски град. И наместо тоа, Самуил од 997 година ја пренасочил новата офанзивна воена кампања кон Западен Балкан. Ваквата одлука на Самуил била предодредена и од претходно обезбедената контрола врз стратегиското пристаниште Драч, каде како управник го испратил Ашот Таронит, доскорашниот заробеник, кој во меѓувреме му станал зет за неговата ќерка Мирослава. Меѓутоа, нелојалноста кај Ашот мошне брзо дошла до израз, бидејќи тој пребегал во Византија, носејќи писмо од Јован Хризел за подготвеност за предавање на градот. Свртувањето на Хризел сепак повеќе било од тактичка природа, бидејќи формалното предавање на Драч на Византија ќе се случи малку покасно, во почетокот на 11 век.
Епизодата со Хризал ја потврдува променливоста во лојалноста од страна на водечките луѓе во тоа време, која зависела од проценката на моменталните воени услови и личните интереси. Впрочем, власта на Самуил се засновала на поддршката на елитата, на која им било доверено управувањето и одбраната на градовите и околните тврдини. Нивната лојалност подоцна ќе се покаже како клучна при конечната пресметка на Василий II со македонската држава. Податокот во врска со Драч воедно е и последен кој е регистриран во византијските извори во врска со Самуиловата држава се до почетокот на 11 век. Во вакви услови, реконструкцијата на настаните во врска со Самуиловите освојувања во Западен Балкан се заснова на летописот на поп Дуклјанин. Од сведоштвата на попот Дуклјанин, кој пишувал од сосема поинаква перспектива од византиските автори, се дознава дека моќта на Самуиловата војска најпрво ја почувствувала Дуклја, што резултирало со заробување на дуклјанскиот владетел Владимир. Романтичниот расказ со заљубувањето на Самуиловата ќерка Косара во заробеникот Владимир во Македонија завршил со нивна женитба, пошто следело повторно испраќање на Владимир за владетел во Дуклја, каде тој ја манифестирал својата лојалност како зет на Самуил. На тамошниот поход на Самуил бил проследен со опустошување на Далматинското крајбрежје се до Задар, при што биле освоени и запалени градовите Котор, Дубровник и околните села. На враќање пак кон Македонија, Самуил со леснотија ја наметнал македонската власт во Босна, Рашка, денешна Србија, Захумје и Травунија, како и во еден дел од Албанија. Походот во Западен Балкан, покрај демонстрирањето на воената моќ, со освојувањето на нови територии, имал и стратегиска димензија од аспект на поефикасната заштита на внатрешноста на македонската држава. Кон самиот крај на 10 век, непобедливиот по сила Самуил, освен сувереното владење со државното јадро концентрирано во поголемиот дел од Македонија, но без Солон, контролирал и дел од Бугарија, дел од Тесалија, дел од Албанија, со Драч, поголем дел од Далмација, Дуклја, Травунија, Рашка, денешна Србија. Непризнавањето на легитимитетот на моќната македонска држава од страна на Византија логично го довело Самуил во позиција да побара потпора од Западната црква. Традиционалните врски на Римската црква со Македонија, како и константната тенденција на Рим за воспоставување противтежа на Константинополската патриаршија на Балканот, го рефлектирале заемниот интерес за легитимирање на македонската држава и црква. Официјалното признавање на македонската црква најверојатно следело со благослов на римскиот папа Григорий V во периодот од 996 до 999 година, што резултирало со нејзиното издигнување во ранг на архиепископија. Истовремено, спроведен бил и чинот на кронисување на Самуил за цар во црквата Свети Ахил во Преспа, најверојатно од поглаварот на Преспанската архиепископија Герман, односно Гаврил, во присуство на папските легати, политиката и црковната елита. Трансферирањето на моштите на Свети Трифон од Котор, подигањето на цркви во Преспа, како и во ново промовираната простолнина во Охрид во почетокот на 11 век, ја потврдуваат интенцијата на Самуил за претворање на овие македонски градови во религиски средишта на Балканот како противтежа на византискиот црковен естаблишмент. Обезбедениот меѓународен легитимитет на Самуил и неговото кронисување за цар кон крајот на 10 век логично ја предизвикало првата посериозна противофанзива на Византија. Византијските војски извршиле упад до Сердика, пошто следала и обсежната воена кампања која резултирала со враќање на градовите Голем и Мал Преслав и Плиска во 1001 година. Отсуството на било какво посериозно ангажирање во одбраната на овие бугарски територии потврдува дека тие за Самуил немале некое посебно значење, бидејќи неговата политичка и воена стратегија се засновала на заштитата на македонското државно јадро. Во таа насока била и силната одбрана кај Сердика, која била предодредена од фактот што овој град имал многу значајна улога во одбранбениот концепт на Самуил, заснован на утврдувањето на поширок појас контролиран од мрежа на тврдини. Позиционирањето на силната одбрана кај Сердика и Перник, заедно со формираниот систем на утврдувања, кои ги покривале и природните теснеци, било првенствено во функција на спречување на византиските продори во Македонија од правец на исток и од север. Но, ваквата проценка секако ја имал предвид и Василий II, што го предодредило фокусот на неговата следна експресна кампања во текот на 1001 година, насочена кон разбивање на утврдените позиции на Самуил на македонска територија.
Прибегнувајќи кон добро проверената тактика, Василий II, тргнувајќи од Солун, го освоил градот Верија без борба, со претходно обезбеденото предавање на градот од тамошниот управник Добромир, во замена за стекнување висока византиска титула. Тоа не било случај во Сербија, каде жестокиот отпор на лојалниот Самоилов управник Николица бил совладан дури по неколкумесечна силна опсада на градот. По кратката експедиција во Тесалија, каде успеал да заземе неколку тврдини и да ги утврди византиските позиции, Василий по кратко опсадување го освоил македонскиот град Воден, пошто се вратил во Солун. Хронолошкото совпаѓање на овие опсежни кампањи на Василий со формалниот чин на крунисувањето на Самуил за цар тешко дека било само коинциденција. По утврдување на позициите на просторот северозападно и јужно од Солун, со што ги пресекол стратегиските патишта кои ги поврзувале овие области со Преспа и Охрид, Василий II продолжил со систематско опколување на јадрото на македонската држава. Тоа несомнено го диктирало и силното утврдување на позициите на Самуил на клучните стратегиски локации кои воделе во Македонија. Ваквата стратегија го предодредила карактерот на воената кампања на Василий II, која започнала во 1002 година, со кој биле опфатени териториите на север. Успехот во преземањето на градот Видин по 8-месечната опсада било проследено со неговото утврдување и претворање во истурена база за натамошните продори на Василий II кон Македонија. Ваквиот поход имал и дипломатска димензија од аспект на обезбедувањето на сојузништвото со унгарскиот магнат Ахтум Ајтони. Василевиот дипломатски маневар може да се објасни и со претходно воспоставеното сојузништво на Самуил со Унгарија, кое било формализирано со женитбата на Гаврило Радомир со унгарска принцеза. И поради тоа сосема разбирлива била воената контраофанзива на Самуил кон Андријанопол Одрин истата 1002 година, која несомнено имала за цел да го дефокусира византискиот император од неговите планови за напад на македонската територија. Походот кон Андријанопол воедно ги илустрира нестабилните позиции на Византија, токму тоа што Самуил претендирал да го демонстрира со кампањата. По обезбеденото унгарско сојузништво и утврдувањето на Видин, Василий II во 1004 година се спуштил кон југ, реализирајќи ја главната воена цел освојувањето на Скопје. Градот бил предаден од тамошниот управник Роман, синот на бугарскиот цар Петар, со што тој ја демонстрирал својата нелојалност кон Самуил. Меѓутоа, овој поход на византискиот император не бил насочен кон дефинитивна пресметка со Самуил и кон ликвидирање на македонската држава. За ваквиот потфат Василий II евидентно не бил подготвен, ниту пак воопшто претендирал да го реализира. Тој се повлекол преку Филипопол во Константинопол, попатно безуспешно обидувајќи се да го преземе градот Перник, кој бил силно бранет од Самуиловиот лојален управник Кракра. Кампањите на Василий II покажале дека клучниот фактор за успехот на Византија при преземањето на македонските градови бил обезбедувањето на поддршката на политичка и воена елита преку понудата на богати византиски титули кои носеле престиж. Истоветната византиска стратегија резултирала и со успех при трансферирањето на лојалноста од водечките луѓе на Драч во 1005 година. На тој начин Византија до 1005 година обезбедила контрола на стратегискиот појас од Солун до Драч, истовремено заобиколувајќи ја македонската држава од правец на север и од исток. Обезбеденото сојузништво на Василий II со Унгарија и со Венеција воедно го лишило Самуил од можноста да се потпре на дипломатијата како средство за парирање на воените кампањи на Византија. Јахја Антиохијски констатира дека во 1005 година, по 4-годишно војување, Василий II извојувал целосна победа и користејќи го бегањето на Самуил пред него, завладеал со многу тврдини, едни разрушувајќи ги, други задржувајќи ги за себе. Иако Јован Скилица говори за континуирани годишни воени кампањи на Василий II против Самуил од 1005 година, во наредните 10 години не е регистриран никаков конкретен воен судир помеѓу Византија и Македонија. Ваквата состојба покажува дека Самуил и Василий II всушност се задоволиле со постојаниот статус-кво, што веројатно било санкционирано со склучувањето на 10-годишен мировен договор со кој Византија индиректно ја признала независноста на македонската држава. Молчењето на византиските извори за ваквиот предпоставен договор е разбирлив и само ја потврдува нивната доследност. Станувало збор за истото прикривање, како и на договорот меѓу комитопулите и Јован Цимиски, со кој се толерирало независното екзистирање на македонската држава во периодот од 971 до 976 година.
Од аспект на Самуил, договорот со Василий му обезбедувал зачувување на јадрото на македонската држава, што било негова приоритетна агенда и ги одразувало интересите на елитата и на мнозинското македонско население. Во таа насока, пренасувањето на седиштето на престолнината од Преспа во Охрид, што уследило во почетокот на 10-тиот век, меѓу другото било инспирирано од политичката тенденција на Самуил за воспоставување поефикасна управа преку директното поврзување со Свети Климентовите традиции. Тоа воедно било направено во функција на соодветно парирање на византиската црковна реорганизација во рамките на која посебно истакната позиција добила црквата во Драч. Ваквиот чекор бил неопходен и во функција на јакнење на внатрешно-политичката позиција на Самуил, која била сериозно нарушена по серијата порази од Византија кои биле проследени со откажувањето на лојалноста кај дел од македонската елита. И оттаму прифаќањето на договорот со Византија му го обезбедувало неопходното време на Самуил за стабилизирање на сопствената позиција како и на државата во целина. Големото богатство кое византиските војски го заплениле во државниот трезор по освојувањето на Охрид во 1018 година, меѓу кои било и огромната количина на злато и круни од бисери, е индикатор за силниот просперитет на државата. На воен план Самуил успеал да мобилизира безбројна фаланга, што ја илустрира подготвеноста на секој начин да му се спротивстави на Василий II. 10-годишниот период на релативен мир Самуил несомнено го искористил и за утврдување на пограничните области на македонската држава во функција на јакнењето на одбраната. Скудното сведештво на Скилица за периодот од 1005 до 1014 година не исклучува и повремени судири, но нивниот карактер немал капацитет за нарушување на предпоставениот договор со Византија. Фактот што Скопје, како и некои македонски тврдини, повторно се нашле под контрола на Самуил пред 1014 година, не подразбира дека се случиле директни воени пресметки. Тоа може да се објасни со значителното стабилизирање на позицијата и угледот на Самуил во државата, што се одразило врз повторното трансферирање на лојалноста кај македонската елита, на која Византија им ја доверила управата на македонските градови и тврдини. Тоа, впрочем, и го навело Скилица, иако тенденциозно го премолчал овој период, посебно внимание да посвети на осудувањето на постапките со предавањето на градовите на водечките луѓе, а кекавмен да советува дека ним никогаш не треба да им се верува. Ваквиот развој на настаните секако бил причина зошто Василий II веднаш по истекот на договорот во 1014 година се решил на демонстрација на воена сила против Самуил. Антиципирајќи ги потенцијалните напади на Византија по истекот на договорот, Самуил од своја страна дополнително ги утврдил пограничните области, особено природните стратегиски теснини кои воделе во внатрешноста на Македонија. Летото 1014 година, кога императорот Василий II претендирал да навлезе во внатрешноста на Македонија, бил изненаден кога наишол на поставената преграда кај теснината Клидион, каде се доближуваат планините Беласица и Огражден, пошто планирал да се повлече. Колебливоста на Василий II во однос на продолжувањето на походот упатува на неподготвеноста за директното соочување со Самуил, што имплицира дека неговата намера била повеќе демонстрација на воена сила и стекнување богатства и престиж. Единствено по сугестијата на искусниот стратег Нихифор Ксифија, Василий II се решил да ја искористи шансата за нанесување на удар на Самуил. Стратегиската тактика со заобиколувањето на Беласица и напад од заднината од страна на Ксифија му обезбедила на Василий простор за разбивање на одбраната на преградата. Жестоката битка што следела на 29 јули 1014 година на подножјето на планината Беласица завршила со трагични последици за Самуиловата војска, со изворно регистрирани 14 до 15 илјади заробеници. Многу ми нападнаа, а уште повеќе потпаднаа во робство, додека Самуил едвај успеа да избегне опасноста благодарејќи на помошта на синот, кој храбро ги одбиваше напаѓачите и го стави на конј, го одведе во тврдината наречена Прилеп. Јован Скилица, синопсис на историјата. Наспроти големата победа кај Беласица, Василий II сепак не се решил на конечна пресметка со Самуил во насока на ликвидирање на македонската држава. Проценувајќи дека нема да може да го освои добро утврдениот град Струмица и покрај успехот во преземањето на блиската тврдина Мацукион, Василий II се решил да се повлече во Солун. Тоа му го овозможил продорот на солунскиот дукс Теофилакт
во Танијат во близина на Струмица, кој во меѓувреме извојувал победа на дел од македонската војска предводена од Несторица, која требало да го дефокусира воениот продор на Василий II. Меѓутоа, ненадејната заседа и ликвидацијата на солунскиот дукс Теофилакт во Танијат, кој требало да го осигура безбедниот продор на Василий II до Солун, толку го разгневиле императорот што наредил ослепување на сите заробени војници кај Беласица. Нареди секоја група од 100 ослепени да ја води еден едноок и ги испрати кон Самуил. Јован Скилица, синопсис на историјата. Овој незапамтен суров чин се одрозил на легендарниот карактер на Беласичката битка, меморирана во византиските извори и во преданијата и топонимијата на Струмичкиот крај. Имињата на селата Водочница, Костурино и другите преданија и легенди представуваат неспорна асоциација за некогашниот крвав судир меѓу Самуил и Василий II. Трагичната гледка на илјадниците ослепени војници биле претешки за Самуил. Гледајќи ги како надоаѓаат во толкав број и поредок и не поднесувајќи ја несреќата храбро и воздржано, добил вртоглавица, несвест и паднал на земја. Присутните со вода и мириси му ја повратија свеста и тој малку се опорави. Повраќајќи се, побара да се напие ладна вода. Земајќи ја, испивајќи ја, доби срцев удар и подвадена умре. Јован Скилица, синопсис на историјата. Тоа се случило во октомври 1014 година. Самуил бил погребан во царската гробница во Преспа, веројатно кај црквата Свети Ахил. Смртта на Самуил ја оставило македонската држава без исклучителен воен стратег и личност, што повеќе децении го символизирала низиното единство. Десеткувањето на воената моќ по Беласичката битка, како и пројавеното неединство во редовите на македонската династија и елита, ја предизвикале постепената фрагментација на државата. Самуиловата смрт несомнено представувала пресвртен момент во стратегијата на Василий II, што се манифестирало и со неговата решеност за дефинитивно ставање крај на македонската држава. Меѓутоа, набрзо станало известно дека воениот конфликт бил далеку од својот крај. Наследникот на царскиот престол, Гаврил Радомир, 1014-2015, иако се одликувал со неспорна храброст и со воена опитност, не бил во состојба да ја обедини елитата околу себе. Затоа придонело и веројатното оспорување на титулата од неговиот братучет Јован Владислав, кој внел раздор меѓу македонската елита. Личниот анимозитет во царската династија мош неумешно го искористила византиската дипломатија преку директната поддршка на Јован Владислав во плановите за преземањето на престолот. Поп Дуклјанин го обвинува Василий II за директна вмешаност во убедувањето на Владислав да го ликвидира Гаврил Радомир. Оттаму не е случајно што прв на удар од воениот поход на Василий II против Гаврил Радомир се нашол царскиот дворец во Битола, чие што запалување требало дополнително да ја ослабне неговата позиција меѓу македонската елита. Тоа му овозможило на Василий II систематско преземање на главните македонски упоришта во југозападна Македонија. Лесното преземање на Прилеп и Штип, кое истовремено го извеле византиските војски, покажува дека Гаврил Радомир имал сериозни потешкотии во консолидирањето на македонската држава по смртта на Самуил. Неуспехот на Василий II во освојувањето на Воден кон крајот на 1014 година покажало дека Гаврил Радомир се уште располагал со маневарски простор за да парира на офанзивните продори на Византија. Пресудно во овие критични моменти за Гаврил Радомир било одржувањето на лојалноста меѓу елитата, од што зависела и контролата и одбраната на македонските градови.
Токму во таа насока бил и ангажманот на Византија во разбивањето на низиното единство. Сепак Василий II не бил во состојба да зададе дефинитивен удар на македонската држава, што ја предодредило тактиката на етапни освојувања со издејствување предавање на градовите. Пролетта 1015 година бил предаден Воден, летото истата година и Меглен, при што биле заробени блиски луѓе на Гаврило Радомир. Есента 1015 година царот Гаврило Радомир бил убиен. Иронијата била таква што тој бил ликвидиран лично од раката на својот братучет Јован Владислав. И не исполнувајќи ни една година беше убиен за време на лов од Јован Владислав, Ароновиот син, кого тој, кога требало да биде ликвидиран, го спасил од смртта. Јован Скилица, синопсис на историјата. Меѓутоа веднаш, по преземањето на царската титула, Јован Владислав 1015 до 1018 се дистанцирал од Византија, што се манифестирало преку неговото континуирано воено спротивставување на Василий II. Евидентниот неуспех на Владислав ја легитимира својата царска власт кај поголемиот дел од македонската елита, сериозно го нарушува кохезивниот елемент на државата и се одразува врз отсуството на посериозен отпор на освојувачките налети на Византија. Византискиот император својот гнев го изразил преку продорот во Пелагонија и ослепувањето на заробениците при кампањата. Ваквата постапка требало да влијае деморализирачки врз македонското население при продорот на Василий II во самото срце на државата, кога тој успеал да ја освои престолнината во Охрид, но не и самата тврдина. Сепак, освојувањето на Охрид без тврдината не го обезбедило конечниот слом на државата. Василий наредните 3 години бил принуден да го напаѓа силно изградениот систем на утврдувања, заснован на мрежа од тврдини околу градовите, кои поради силниот отпор на водечките луѓе и мотивираноста на населението се покажал како тешко совладлив. Дури откако во обидот за преземање против ованзива кон Драч во февруари 1018 година загинал царот Јован Владислав, за Василий II се отворила шанса за ставање крај на македонската држава. Сериозното несогласување што следало околу наследството на царската титула во династичкото семејство и помеѓу македонската елита конечно го довело Василий II во позиција да ги диктира условите на предавање. Тоа било под принуда прифатено од вдовицата на Владислав Марија и од царското семејство, како и од најлојалните македонски управници во клучните упоришта. На тој начин, во 1018 година, дефинитивно била ликвидирана македонската држава, што било проследено со восстановување на византијска власт над целата нејзина територија. Начинот на кој била освоена македонската држава ја илустрира доследната ориентација на Василий II во применувањето на политиката која представувала комбинација од воена сила, дипломатија и внесување раздор меѓу елитата. Византиските автори се погрижиле да го возвеличат триумфот на Василий II, што подоцна придобило и легендарна димензија. Присутните легенди во македонските краишта од своја страна сведочат за белегот кој големите жртви, посебно кај Беласица, го оставиле кај населението. Ваквата меморија дошла до израз во 11 век, кога македонското население широко ги поддржало востанијата против византиската власт, кои ги воделе луѓе со потекло од Самуиловата царска династија. Директен резултат од создавањето и полувековното екзистирање на средновековната држава во Македонија било заокружувањето на посебните културно-историски процеси што се одвивале во продолжение на повеќе векови на македонскиот простор, кои резултирале со генерацијско интегрирање на македонските и словенските традиции во единствен етнички идентитет, именуван и асоциран со територијата на Македонија, а репрезентиран од новата царска династија, политичка и црковна елита. Друго е прашањето што овој процес тенденциозно бил негиран и игнориран од Византија, која монополизирајќи го терминот Македонија и македонци, ја лишило новосоздадената држава во Македонија и населението од македонската терминолошка идентификација во византијска документација. Причините за ваквата тенденција имаат подлабоки корени и поширока димензија. Имено формирањето на византиската династија во 867 година од страна на императорот Василий I, кој потекнувал од темата Македонија, лоцирана во западна Тракија, било преследено со постепено креирање на нова византиска идеологија, која се засновала меѓу другото и на креираната идентитетска представа за директна поврзаност на династијата со името Македонија и македонци.
Како резултат на тоа, оваа византиска династија, која најдолго владеела со Византија, станала препознатлива како македонска, а нејзините императори како македонци. Ваквата состојба влијаело новата држава, која била создадена во Македонија во 969 година, во византиската документација едноставно да биде изземена од македонска терминолошка идентификација. Ваквата тенденција е разбирлива ако се земе предвид дека императорите од византиската династија се идентификувале и представувале како македонци. Тоа ја правело неможна диференцијацијата на државата и непријателите на Византија во Македонија со истоветна топонимска и етнонимска терминолошка идентификација. Ваквиот комплексен низ на фактори довело до тоа повеќевековниот посебен процес на културна, духовна и социјална мобилизација во Македонија, кој бил заокружен со формирањето на државата во средината на 10-тиот век во византиските извори, механички да биде лишен од македонска терминологија и интерпретиран со општите етноними – мизи, скити, бугари или варвари. Тоа пак покажува дека судирот помеѓу двете најмоќни династии на Балканот во тоа време, символизиран преку Самуил и Василий II, покрај освојувањето на територијата на Македонија, имал и друга димензија – самото име Македонија и македонци.